Добро вечер. Синдикалната кошничка за јуни изнесува 68.654 денари. Трошоците за храната се најголемата ставка, што според синдикатот ја отвора итноста од мерки за заштита на стандардот. Наскоро со методологија за пресметка на трошоците за живот ќе излезе и владата. А како што велат од економија, тоа не е заради пандан на синдикалната кошничка, туку за да се добијат реални показатели за идни политики и мерки. Игор Манасиевски. На едно 4-члено семејство му се потребни 68.654 денари за да ги покрие основните трошоци ако не живее под кирија. Ова го покажуваат најновите податоци од синдикалната минимална кошничка, која се пресметува од ССМ секој месец. Иако во овој период има пат на сезонското овошје и зеленчук, сепак трошоците за храна и натаму се најголемата ставка, само за која се троши една просечна плата, додека за да се покријат сите трошоци не стигнуваат ниту 2,5 просечни плати. Овие показатели според синдикатот покажуваат дека народот осиромашува и укажуваат дека е потребен итен состанок на социоекономскиот совет за да се преземат мерки за задржување на стандардот на граѓаните. Платите не ги пратат покажувањата на самите производи и трошоците за живот на граѓаните. Бидејќи ние знаеме дека минималната кошничка во март се покажи за некаде 1670 денари, а веќе имаме разлика од цените околу 3.500 денари, така да веќе за 2-3 месеци уште тогаш инфлацијата изеде покажувањето на минималната плата. Од друга страна, и владата за 10 до 15 јули ја најавува својата прва пресметка на трошоците за живот, кои според Министерството за економија не се прават за да бидат пандан на синдикалната кошничка, туку за да бидат реални показатели за идните политики и мерки кои би ги носела владата. Релевантни ќе бидат податоците, не само Државниот завод за статистика, туку и цените кои ќе ги добиваме од сите големи синџери на маркети, регионалните маркети, зелените пазари во различни региони во државата, и тоа ќе биде просечно и нема да биде пандан на синдикалната кошничка, него ќе биде просечна потрошувачка кошничка за едно просечно македонско семејство која ќе ни дава основни параметри за идните економски политики. Синдикалната кошничка се изработува од 2010 година, кога изнесуваше 29.000 денари и во која влегуваа 7 групи на производи. Од 2023 таа е проширена на 11 групи на производи. Ако се спореди пресметката според новиот модел, само за последните 3 години трошоците за живот се пораснати за 14%, односно за 8.329 денари. Премиерот Мицкоски денеска изјави дека од понеделник ќе има сериозно поевтинување на горивата, а најави нова средба со маркетите и дистрибутерите. За нефер трговски практики ќе има 10 пати повисоки казни, согласно законските измени. Јас ги охрабрувам сите дистрибутери и производители да тоа го пријават за да можеме ние како држава да делуваме, инаку не можеме да делуваме, затоа што ова како ќе направите вие инспекција и кога ќе ги видите сметководствените книги, ќе видите дека све во ред. Но има преку трети, четврти прокси канали се наплаќа тој ројалити, дали производот да е полево или подесно на полицата. И тоа е веќе јавна тајна и сите го зборуваат. И затоа јас ги охрабрувам да посведочат за да можеме да превземеме како држава мерки против таквите маркети кои што така нефер трговски се однесуваат. До 1 јули списокот со кадровските промени во владата ќе стигне во собранието, потврди денеска премиерот Мицкоски пред средбата со ЗНАМ, откако вчера се сретна со партнерите од Вреди. А разговорот, како што кажа, минал во пријатна атмосфера. Кои и колку министри ќе бидат реконструирани, во кои ресори се можни рокади, засега е само во доменот на шпекулации. До сега се споменува имињата на неколку министри кои бија напуштиле владата со престојната реконструкција. Се разгледуваат опции за промена на ресори, така што мислам дека многу брзо ќе го затвориме овој прв дел од процесот во условно кажано првиот ешелон. Да речеме до крајот на следната недела, како што кажавме, до крајот на јуни да се тоа го формализираме и најдоцна до 1 јули
списокот да се најде во парламент пред парламентарците. Понатаму ќе продолжиме и во другите структури и на локално ниво. Ние имаме и на локално ниво прилично голема бројка на директори на јавни предпријатија. Имаме своје мислење за работата на дел од тие луѓе. Имаме места каде што можеме подобро, имаме места каде што сме исклучително задоволни. Такви се повеќето, но има и таму каде што е потребно да се поправиме. Наместо да одговара за неисполнетите реформи, Мицкоски го најавува новиот рок 1 јули за реконструкција на владата. Како да е тоа најважното прашање во моментов, реагира од СДСМ. Граѓаните повеќе не веруваат во рокови, тие сакаат резултати. Реконструкцијата е само шминка. Таа не ги решава проблемите на граѓаните, не ги зголемува платите, не ги намалува цените, не ги враќа младите и не ја отвора вратата кон Европа, обвинуваат од СДСМ. Македонската филхармонија, Софиската филхармонија и Државниот симфониски оркестар на Солун вечерва од 21 часот во градскиот парк во Скопје одржуваат концерт насловен Филхармонија на отворено со заедничкиот проект музичко-сценска изведба на Кармина Бурана, која што претходно ја изведува и во Софија и во Солун. Концертот под отворено небо е бесплатен за посетителите. Ќе го води диригентот Најден Тодоров, а солисти ќе бидат нашата сопранистка Ана Дурловски, тенорот Николас Панос од Грција и баритонот Иво Јорданов од Бугарија. Председателката Гордана Силјановска Давкова објави дека денеска присуствувала на прием во грчката амбасада, организиран по повод изведбата на Кармина Бурана од оркестарот на трите филхармонии. Особен културен печат на настанот му даде и настапот на младите хористки од музичкото училиште во Солун и присуството на млади музичари од Кочани. Културната дипломатија е една од највредните инвестиции во добрососедските односи, вели во објавата председателката Силјановска Давкова. Под слоганот "Сите нека знаат", во Скопје се одржа парадата на гордоста. Протестниот марш почна од фонтаната Лотус во градскиот парк, а се маршираше до паркот Жена Борец кај Македонското собрание. Настанот представува протестен марш за човекови права, еднаквост и достоинствен живот на LGBTQ+ заедницата во земјава, најавија организаторите на парадата. Илинденска, Рузвелтова и Партизанска беа под посебен сообраќаен режим за време на маршот. Помеѓу присутните на парадата беа и заменик амбасадорот на Европската унија во земјава Бен Нупнау, германската амбасадорка Петра Дрекслер, како и шведскиот амбасадор во Македонија Ола Солстром. Голем дел од ЛГБТ луѓето кога ќе се аутираат јавно или кога ќе експонираат својата сексуална ориентација и родов идентитет, ја губат својата можност за вработување, тие некој пат остануваат и во бездомништво, така што овој слоган во таа смисла ја комуницира и потребата да се биде видлив, но во исто време и ризикот што таа видливост носи во систем како нашиот. Биваме да бидеме скриени и надвор од јавниот простор, како обид да се поништи нашето постоење. За тие што сте тука, а не сте дел од нашата заедница, ни докажувате дека имаме вистински сојузници и повторно ни ја враќате вербата во вистинската солидарност. Тоа беше последната содржина во вечерниот преглед. Пријатно.